Центарот на сите културно-забавни активности во Куклиш, зградата на Домот на културата, во 2013 година беше опожарена и сериозно оштетена, како што може да видите. Токму затоа во нашата програма како капитална инвестиција е испланирана целосна реконструкција на Домот на културата. За таа цел досега е подготвена комплетна техничка документација и постои веќе добиено одобрение за градба. Според проектната програма, во објектите се предвидени следниве содржини: сала за приредби и претстави, со сцена, гардероби за изведувачи, библиотека со читална, две простории за културно-уметничките друштва, две канцеларии за вработените, клуб на пензионери, канцеларија за месната заедница, кафетерија, санитарни простории и други технички простории. Планот за реконструкцијата е јасен. Домот на културата и по реконструкцијата овој објект да стане мултифункционален простор кој ќе го користат сите возрасти во Куклиш. Дополнително за Куклиш најавуваме уште еден голем инфраструктурен проект. Конкретно во делот на зоната околу Домот на културата и објектите кои се во непосредна близина, планираме на дополнување на постоечките зелени површини и дополна со нови, се во форма на парковско уредување. Со овој проект е предвидено уредување на инфраструктурата со пешачки патеки и поставување соодветна урбана опрема. Затоа што само така, од срце се работи за Куклиш и за цела Струмица.